Штип интензивно се подготвува за гасификација, поради што веќе е формирано јавно претпријатие Енерго Штип, кој ќе управува со сѐ што е поврзано со престојната гасификација. Штип е дел од големата инвестиција која е проценета на милијарда евра, за која премиерот Христијан Мицковски изјави дека е мега инвестиција, а која треба да ја спроведе брендот Акса, односно Казанџи Холдинг, кој е глобален енергетски гигант. Станува збор за изградба на когенеративни гасни централи со капацитет од 500 мегавати, кои ќе произведуваат 4,1 терават час електрична и 720 гигават часови топлинска енергија годишно. Ова е единственото трајно решение за загадениот воздух, а сѐ друго е само ставање на проблемот под тепих. Изјави Мицковски. Она што за Штип е исклучително важно е и фактот што Акса влегува во Македонија преку Штип, бидејќи управната зграда на холдингот ќе се изгради овде. Локацијата сѐ уште не е утврдена, но се знае дека Акса во Штип ќе вработи 250 административци и помошен персонал од повеќе профили. Реално во Штип, велат соговорници на ТВ Стар поврзани со Акса, гасификацијата ќе отпочне во 2027 година, што значи за само една година од сега.